Продължиме. Точка 4. Предлог отлука за утвърдуване цени за зонско паркиране на подрачията на град Гергелия. Аз извинувам, само малко. Оваа точка има поднесен амандман от страна на съветникот Виктор Крале. Истиот ви е доставен. Го повикувам градоначалникот да се произнесе по овој амандман. Се прифаќа амандман. Амандманот се прифаќа и станува составен дел на денешната предлог одлука. Морам старникот да... Во образложението е точно. Вижте тај во образложението, не го мазна, защото стана скептик. Поверя. Благодаря, председател. Почитувам градоначалник, почитувам председаващ на Совет, почитувани представници на общинската администрация, почитуван медиум. Дами и господа, советници, вам ви се обръкам со респект. Точката, која што е денеска на дневен ред, е предлог одлука за утврдување на цените за зонско паркирање во град Гергелија. Во прилог на ова одлука имаме и едно образложение, кое што заправо има за цел за оние советници кои што во тој период, 2016 година, не биле советници, а сега се советници, едно мало, јасно објаснување како е дојдено до последниот текст, како прочистен текст, како предлог. Јас би се задржал конкретно на предлог од луката, што би посакал да и вие го повеќе вашите дискусии да се осврнат кон предлог од луката, односно за самите, за цените, за висината на цените на оваа предлог од лука. А во образложението е јасно опишено дека практички овој проблем со зонско паркирање перзистира веќе од 2016 година, што лично сметам дека е предолг период и дека е крајно време да овој саобраќаен режим, што го имаме во Гергелија, овој метеж, да го регулираме или барем на еден начин да го редуцираме. Да се намали она гужва што имаме поготово во централното градско подрачје. Во самото образложение се гледа, мислам многу јасно може да видите, дека е тоа така добро опишано, јасно опишано, за кое што многу, многу лесно ќе се свати дека целта на ова точка е да ставиме ред. Крајно е време, од една страна, а од друга страна, сватите дека тоа им го должиме на гергеличани, затоа што они на јавната презентација се изјаснија дека сакаат зонско паркирање. Јас тука не би ширел, не би должел многу, иако има многу да се зборува на оваа тема, и повеќе него јасно е дека ќе имаме и проблеми кои што ќе се среќаваме во текот на самото ангажирање во однос на зонското паркирање. Проблеми кои што ќе си наидат сами по себе, но и проблеми кои што ад хок или корак за корак ќе се решаваат. Значи, оно што значи од ваша страна како последен збор, да дадеме предност, да дадеме виза, да дадеме зелено светло на јавното предпријатие комунални дејности, кои што ќе стопанисува и ќе го организира зонското паркирање. Тоа ќе остане на нив, да они на еден начин си се регулираат и си ги решаваат проблемите на кои што ќе наидуваме, како проблеми. За да дојдеме до овие цени, консултирани се повеќе општини, консултирани се повеќе јавни предпријатија, посетени се повеќе градови во државата и конечно дојдовме до еден ценовник кој што сметам дека за не се ни високи, но не се ни ниски цени. Цените кои што би одговарале за зонското паркирање. Односно, категоризирано, видовте и сами, по зони. Зона А, зона Б, зона С и така натаму, и така натаму. Околу цените е тоа. Значи, тука имате материјал кој што можете да го разгледате и околу цените можеме да дискутираме. Јас би председателе, да дадам просто. Томче, повери. Процедурално, точно повери.
Благодаря, председател. Процедурално имам забележки отделът на материал и отделът на амандмант на колегата Кралев и на прифакелната отстояние на родоначалника. Да ми изкаже службите, що е член 4.5. Да, и ние гледаме един материал, вие гледате друг. Благодаря. Постоянно след си, значи така, амандманът се отнесува на точка 5 от членът 4 на отлуката за трудовия център за зонско паркиране в общата на Гегелия. Е сега. Точка 5 от член 4. Член 4. Значи има първа точка. Цена на повластен паркинг, карта за станали. Два. Това е изпущено, изпущено. Да, да, тук е изпущено камера. Да, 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 изпущено, тук техническа грешка. Хайде една кратка пауза, да може да се изкоригира.